почитуваната претставник на Програмскиот совет, е ненамерна грешка на пратеникот и ова сега што ќе го кажам исто така се надам дека е ненамерна грешка, инаку во спротивно се манипулација свесна и е уште еден аргумент дека власта сака да врши притисок врз Македонската радиотелевизија преку намалувањето на финансиските средства. Не беше точна изјавата или прочитано, како што рече почитуваниот колега, дека за дигитализација се планира 0 денари. За волја на вистината, таа ставка била 300 милиони, сега е намалена на 120. Бидејќи седи спроти мене, па видов, она што тој го прочита, претпоставувам ненамерно, е од делот на прилогот кој што е кон вкупниот износ на финансиски план на МРТВ, во делот на заедничките трошоци на МРТ, каде што е 0 денари. Се надам дека ме слушнавте, за дигитализација се предвидени 300 милиони првично, па намалени сега на 120, а 0 денари што вие го прочитавте е во делот на прилогот кон вкупниот извештај, односно финансиски план, во делот на заедничките трошоци на МРТ, каде што е нула и треба да биде нула, затоа што таму не се врши дигитализација. За да се направи еден проект, нормално е дека треба пари во делот на дигитализација. Ако владата не ти даде пари, нормално е дека ќе ги намалиш тие средства и се надевам дека ова што го претходно кажавте е намерна грешка. Благодарам.